Значи, најпрвен, еве, од Македонски шуми да слушнеме информација околу вчерашниот пожар, значи, колку вработени учествуваа во гаснењето на овој пожар и ваше мислење како настана истиот? Што се однесува на пожарот вчерашен, што беснееше над градот Струмица, негде учествуваа вкупно од Македонски шуми, подружница Беласица Струмица околу 35, имаше од комуналното претпријатие Комуналец и од противпожарната единица Струмица. Негде се зборуваше на, предвидејќи, нивните не ги знаеме точно бројот колку, ма се зборуваше негде околу 200 вработени. А во угаснењето на пожарот учествуваше и населението од град Струмица. Така да негде беше бројка, мислам, бројчено околу 300 луѓе. Што се однесува до пожарот, пожарот беше од, мислам, од еден поголем аспект, така да гореше повеќе висока запалива материја, тука се спаѓаат сува трева, смрека, бор, најмногу беше зафатен борот. Борот кој мина од малечка фаза во повеќе висока класа. Друго, во однос на пожарот, вчера пожарот беше зафатен така да од повеќе места беше запален. Сега не може да спомнам од кој и како е, али се знае. Тоа е човечки фактор. Има негде над 200 хектари опожарена површина, кои и денес уште има на места каде тлеат постари чикори, така наречено, и имаме противпожарни екипи, дежурни, кои се на теренот и со помош на, исто пак на пратачи, со вода, вршат гасење на истите. Она што го добивме како информација во текот на вчера и денеска, дека тројца се потешко повредени, меѓу нив и вработени од јавното претпријатие Македонски шуми. Какви се сега информациите? Кога се деси, мислам, да, најтешкиот момент настрадаа негде околу пет лица, кои од Македонски шуми се четворица, и едно лице од населението. Имаше и повеќе и деца, мали деца, кои беа како еден вид соучесници, али повеќе детска работа, да видат как, интересно им е како е пожарот. И во момент кога стана експанзијата и они настрадаа со изгоретини. Иначе во однос на настраданите, кои се таму, кои се моментално во Скопје на клиничкиот центар, се од Македонски шуми, како што спомнав, четворица и еден од градското население. Али во сега пред малку не информира што е најтешко и критично, еден почина. Така, може ли малку повеќе информација околу починатиот да кажете? Што се однесува за од починатиот е наш вработен, стар вработен, кој јако искусен беше во пожарникарството и во, мислам, во однос на целокупната работа во шумарството, али судбината си го одзеде животот негов.